Оваа година ќе трае секунда повеќе. Замисли се што може да се направи со една секунда. Започнуваме. Промени нешто. Пей. Биди спешен. Извини, другар. Гради ја невестата. Нови пријателства. Може би не. Напиши приказна. Шоу тајм. Ајде. Ауч. Загуби се. Побрзај. Стоп. Молам. Заљуби се. Време за журка. Океј, си одам. Назад. Океј, след. Не плачи. Летај. Разбуди се. Сега вози. Рено Каптур. Зграпчи го животот. Automotive Group.